не секој може да биде на 3, 4, 5000 километри од дома. Ти си далеку од дома, немаш, ние сме научени, знаеме како е Македонија, едно кафе, друго кафе, трето кафе, петто кафе денот. Си завршил тренинг, после две пива со другарите, пак дома, исто. Не живеат така на страна. Не знам пример другите земји, ама убеден сум дека таму е, нели, делот обврски и делот слободно време, кај што обично сите го користат да одмориш, за фамилија, за... Секогаш уште стојам до тоа дека одењето на страна те гради како многу поголем играч, оти мора ти да се осамосталиш, кај што ти треба да станиш, нели, да си направам за јадење, да пуштам машина, да исчистам, да средам, нели? Пошто знаеме дома, мамо, тато, дај ми ова, дај ми она. Си дошол, си го фрлил ранецот, што ми се случувало. Не викам не, јас не можам да лажам и не сакам да лажам. Си го фрлил ранецот, знаеш дека мајка ти ќе го среди, ќе го испери, ќе ти биде спремен. Кај ми е ова таму, кај ми е ова? Тие се некои работи што одма мора да ги смениш.